јас ќе кажам неколку збора за видовите рецензирање, иако на сите нас ни е може би најголем дел познато, сепак јас како воведно предавање и да обележим оваа недела, сака да остане некаква трага за она што заправо сите нас не мачи меѓу другото и за аспектот на рецензирањето. Од она што јас досега го сметам за значајно, општо за заедничката рецензија и околу терминологија, може би треба после тоа на крајот да дискутираме за тоа, не сега. Потоа за видовите на рецензија, што е, какви имаме, која е улогата на рецензентот, иако ние знаеме главно, како да се избере рецензентот, кои се критериуми за избор на рецензент, постојат така наречени 10 златни правила, по можност би требало да ги почитуваме. Потоа, кои се основните правила за рецензирање на ракописот кој што рецензентот треба да ги почитува, тоа се основни, аз нема да одам во сите работи во детали, но само да сватиме кој е тој корпус на проблеми околу рецензирањето. Понатаму за техниките на рецензирање, рецензирање во комерцијален сервис Manuscript Central, бидејќи има неколку видови, за да немаме повеќе предавања, јас тоа половината во ова предавање ќе го вклучам, така веќе имаме сите аспекти да ги прикажеме. Понатаму малку за историја на објавувањето труд, тоа е мал дел на трудовите, а мислам да е почне значајан и сега се водат страшно големи расправи, се почна од едно, се заврши пак на тоа, после стотина години развој на рецензирањето, добро е да го запаметиме. Понатаму за што се тоа анонимни рецензии од автори, како авторите гледаат на рецензиите, и на крај нешто малку за криминалот во рецензирањето, а тоа се лажните рецензии, компјутерски создадени, лажни рецензенти, рецензии, сега е тоа овие месеци, но добро е да размислуваме јас на акусот или нека малку повеќе да се задржам на тоа. Што е рецензија? Ја би замолил на крајот да дискутираме што е тоа peer review и peer да го преведеме, јас сега го преведов како заедничка, не ми се допаѓа. Видово многу речници има толку различни значења, скоро две третини од мојот работен лексикон го употребил и во процесите на рецензирање и мислам дека не е јасно на македонски јазик како да го кажеме, но тоа на крајот. Значи, важно е дека сите списани книги, установи каде што се изработуваат тези, научни соби, проекти и така натаму, значи се она која што има наздрака академско или има научно, заправо има потреба од рецензирање или заедничко рецензирање, или еднаш го преведував како усогласено, па не ни, ни тоа случаја. Што ќе каже, ако нема peer review, не е научно, не е академски. Тука е основниот проблем. И затоа сите ние уште горе на врвот пишуваме peer review, peer review, peer review, и треба да го пишуваме, но и треба да го практицираме. Значи, и не ловат дали е на истина во некој труд така или не, и не следат. Не би сакал многу во детали, но ќе видите дека не следат на некој начин. Општо за таа заедничка рецензија е дека, она на крајот да го кажам само дека авторот треба прифати дека рецензентските критики и коментари се конструктивни и треба да ги земе како објективни и да ги вгради во корекција на собствениот труд. Ако авторот помисли дека критиките не се објективни, тој има право да не ги прифати, но со многу прецизно и обсежно образложение да го каже, бидејќи се враќа мислењето кај рецензентот и од тоа зависи и квалитетот на трудот, но и понатамошното движење на објавувањето на трудот. И овде се тоа што сите го знаеме, значи на времето, јас не ја ставив тука, почнало се со јавни рецензии, книгите, монографиите, се избере познат човек, може со од академија да е на таа земја. Тој ќе прегледа книгата, ќе даде рецензии, дел од него се објавува дури на корисите, се сеќавате, на задната, на натрешната страна, дури некои книги, монографии на почетокот или на крајот, и тоа беше јавна рецензија, која што се користеше пред некад околу 60-тина до 100 години, меѓутоа после која почна по ошто да реагираат издавачите и другите корпоративни
тела, воведена е анонимна рецензија за авторот, каде што авторот не знае, но рецензентите знаат чиј е трудот. И можам да кажам дека денес скоро половина од светскиот број на списанија користат овој модалитет на рецензија. Се повеќе имаше тенденција и се препорачуваше двојно анонимна рецензија, ќе видиме како тоа се случува во Macedonian Veterinary Review, други списанија се разбира. Но јас ќе ви кажам дека тоа полека-полека се напушти и на крајот се преминува на јавна рецензија, кога и рецензентите знаат кој е автор и авторите знаат кој е рецензент. Ќе видиме што тоа значи. Инаку за улогата на рецензентот има многу дискусии. Јас сакам да кажам само едно, дека втората дефиниција е најшироко прифатена, а тоа е дека целта на рецензијата е двојна. На уредникот да му биде помош при донесување на одлуката за прием на трудот, но на авторот во исто време да му биде помош да го подобри квалитетот на трудот. И тоа е она кое што заправо се смета денес како согласен стар за рецензијата. Иако има доста други, ова зборуваме за академски списанија, за други работи е поинакуме. Финансиерите во проектите, а нема тоа на автора да ми го попрна, там има други елементари, ова зборуваме за peer review академски списанија. И постојат варианти за изборот на рецензент, иако е тоа слободно, сепак има некоја, како да речем, пишано правило, тоа е или да се избере од редовите на редакцијскиот одбор, или да се избере од поширок круг на истакнати стручњаци, или рецензентите доброволно да се јават врз основа на веќе поднесен ракопис, што многу малку списанија, ама го има и ден денес, верувајте. Понатаму, систем на претходна рецензија, значи авторот директно го предава трудот на некој член од редакцијскиот одбор, тој кажува вака треба, онака треба, ова немој не го поднесој, поднеси го, нема проблем. Понатаму, избирање на рецензентот, самиот автор од неколку можни рецензенти, значи има список на рецензенти за кардиологија од списанијата и он бира број 8, број 12, број 36. Значи, има опција тоа да го прави и така им се организирани вебсајтот. И она што сега во последно време, ова последно, тоа некоја комбинирана приота, тоа е авторот предложува посакувани и непосакувани рецензенти. А редакцијата одлучува дали да или не ќе тоа го приме. Верувајте, во тие непосакувани рецензенти се кријат многу замки и во посакуваните, јас ќе кажам на крајот нешто, само сосем малко, посебе дискутирам. Има полно начини за избор на рецензенти, но ја би сакал ова да го кажам, дека најдобар начин за избор на рецензенти е избор на 2 до 3 од редовите на редакцијскиот одбор или од поширокиот одбор. И од поширок круг на стручњаци од соодветната област. Меѓутоа, заради проширување на кругот на рецензенти се смета дека е подобро да се изберат млади стручњаци. Извинете, не академици, не пензионирани професори како мене, бидејќи се смета дека имаат тие повеќе, не само време, туку и мисловна заинтересираност да покажат, да докажат, да коригираат, да предложат, да одбијат и така натаму. И тоа, по моето искуство од овие долги години, се покажа на вистина како точно. Бидејќи оние во средни години, што до сега сме ги имале, побрзо рецензираат, по-квалитетно, и помотивирани. Меѓутоа, мора да се води сметка и за угледот на автор. Например, ако еден академик поднесе труд за објавување и му бидам јас предложен за рецензент, тоа не е етички. Значи, треба да се најде приближно соодветна личност која што одговара на стручноста на тој труд, како и обратно се разбира дека на еден почетнички или некој, да речем, просечен труд не треба да се одговарува некој академик со тоа да му се предложи да го рецензира трудот, бидејќи на вистина можат многу соодветни лица тоа да го направат. И тука редакцијата треба да води грижа, тоа е едно од тие финеси на стратешко однесување. Ова се 10-те златни правила за избор на рецензент, нема да ги читам. Ги имате, ќе ги добиете на вебсајтот, ќе бидат видливи, ќе ги прочитате. Мислам дека добро да користат. Но, што оно што сакам да се задржам за некои основни правила од рецензирање. Кај нас постојат сите варианти, не постои правило за рецензирање, нема никаков облик усогласен, има секој списање својо, да зборам усогласен заеднички, например, ново служење.
Меѓутоа има неколку работи, а тоа е пред започнувањето што треба да се направи, за структурата на рецензијата и што после тоа да се прави, ќе го видиме на следниот слайд. За ова пред започнување најважно е поканетиот стручњак да одлучи дали воопште може да го рецензира, не дали постои способност сам, туку дали има време, дали има желба, дали има како да речам, намера тоа да го прави и врз основа на тоа да одлучи дали ќе прифати ексепт или не. Инаку многу е битно да не се направи грешка, ти може да прифати па да не го рецензира или да одбија, сепак да може да прибори. Друго, треба биде искрен за својата експертиза и конфликт на интереси. Ако некој мене ми прати нешто кое што е надвор од мојата експертиза и јас се усогласам, постои голема можност дека се напишам позитивна или негативна рецензија без објективна проценка. И има тука што да се направи. Како меѓутоа, најголемиот дел на списанија поднесуваат во оваа прва фаза само изведок, од него тешко може да се заклучи. Некои од списанијата поднесуваат и трудност се помалку затоа што во тој случај се губи од оригиналностот и ќе поднесете, да речеме, на 10 потенцијални рецензенти, они ќе го имаат оригиналот, ви се примати само 1-2, 11 го имаат во рака, кој што не подпишаме, дека ќе чува деловна тајност. И така натаму, тоа е малко замка и затоа јас препорачувам ова варијанта само мисла. Што е со структурата и тука е страшно? Значи, во овие години многу сум видел од типот the paper is okay, the paper is very good, тоа е рецензија. То рецензии кои што имаат навистина структура, како што ова, значи да се започне со краток изводок од ракописот, да се структурираат забелешките, главни забелешки, споредни забелешки, и на крајот да се нумерираат забелешки, главни 1, 2, 3, споредни 1, 2, 3. Многу е значено, бидејќи авторот треба да одговори на нив. Навидум, ситна работа, меѓутоа е многу битна работа. Тука не ставив некои рецензенти, кој што го сметаат процесот за рецензирање комплетен, дури не само што ги прават овие забелешки, значи, како што ви кажа, во три дела, туку и врз оригиналниот труд, било во PDF, било во друг формат, вршат јазични, методолошки, структурни и други измени и го доставуваат во целост до главниот труд, говорен уредник или до самениците, што е изнаредувачки се поголем број за мене, затоа што веројатно компјутерските програми тоа го возможуваат и не е толку тешко. Може би е полесно директно врз текстот да се напише забелешка ова, да се исфрли, одошо да се напише ред 5, тоа да се исфрли. И мислам дека тоа може би полека-полека ќе стане стандард, иако по некои меѓународни рамки не е. Стандард е овде од тие правила за рецензирање. Ја би споменал да не се обидуваме премногу да го смениме ракописот на авторот, бидејќи авторот има право на свој начин на пишување и други има работи, меѓутоа да не се напредуваат авторите, дури ако не е нешто во ред, треба да се внимава. Понатаму, најважно е да не се прави погрешна проценка во значењето на резултатите од трудот, односно да не од доброто се прави лошо, односно како што велат теоретичарите за рецензирање, ако имаме некој добар труд да не го направиме дека е за никаде затоа што не е многу добар или одличен. Значи, мораме да имаме мерка, тоа го зборуваме за нашите списани. Ако во наше списание некој кој да поднесе труд, рецензентот не би требало да смета дека тоа е нејча со највисок. Пак факт, мислам тоа што сите треба да се отворат, човеки и моите, и јас не сум успеал во мојот живот, во нејча да објавам труд, нема ни добро, јасно. Меѓутоа, ако се спореди со она ниво во кое што е списанието и тогаш се биде коректен, тогаш е рецензијата, рецензентот е сосема во ред и да се пази, значи ова последно би го потенцирал, значи да не се направи од доброто да се направи лошо, затоа што сакаме да биде најдобро, да не направи лошо критериум, ово е речено, го преведов од англиски, не знам дали добро сум го преведал, но тоа е правило. Се разбира дека има упатство за рецензентите, пропратно писмо, подсетник, дополнителни информации и копие од трудот се доставува. И околу техники за рецензирање, она што е интересно во последно време тоа е брза рецензија или fast track review, поведено е пред, не знам, може би нема ни повеќе од 5 години. Потоа автоматизирано електронско рецензирање со комерцијален софтвер, јас малку ќе ви кажам за тоа, ќе протрчам из него. Автоматизирано електронско со отворен пристап, колегата ќе зборува,
Затоа и класичното рецензирање, така да ќе ги имаме сите три помалку. Само за брза рецензија да кажам дека со плаќање на повисока членарина за објавување од таа што е регуларна припишана за списањето, се гарантира рецензирањето, одлучувањето од главниот и одговорен уредник, како известувањето на авторот да биде од една до четири недели, некој за една недела, некој за две, некој за три, некој за четири, зависи од технологијата и можности. Кај нас во ОМС го воведовме од пред една година, за четири недели, така и функционира веќе една година, два, три труда има. А побинато, кој што доста е комплицирано, ама може да се тоа направи ако се интензивно. И сега малку ќе ви кажам на брзина за манускрипт центар. Тоа е најдобриот, најскапиот, најдобро организираниот комерцијален софтвер за комплетно електронско функционирање на списанијата, како и што рецензирањето е еден дел, и кој што има над 5000 списанија во светот, и кој што има релативно едноставен проток на рецензирањето, тука ми е даден, значи трудот кој ќе го поднесе авторот, го погледнува така наречен администратор, он гледа само дали ги има сите елементи, му го дава на главниот и одговорен уредник, не му го дава, него електронски се добелува, све е компјутеризирано. Тој одлучува да го даде на еден од помошник уредниците, знаеме дека тоа таму оди, значи тој одлучува кој од помошник уредниците, тој има помошник уредници за една област, за друга област, за трета област. Тие го бираат рецензенти, помошник уредниците бираат рецензенти и поставуваат писмо на рецензентите, се е тоа електронски, рецензентите пишуваат електронски рецензија, таа се доставува до авторите, авторите електронски одговараат и главниот и одговорен уредник, пред тоа може во некои списање и за мене, го дадат да предлог и се донесе одлука и да на печат. Овој проток е така добро организиран, овде само гледате еден дел, кој што практично вие освен да кликнете и да речете да, не, на вистина нема потреба повеќе во овој систем, но затоа системот е скап, тоа е 3000 и нешто долари годишно, значи 3200, мислам, 3300 долари. Се разбира дека има тука убаство за рецензирање во манускрипт центрот, тука се даде придела, значи имате убаство, деталите за трудот и да поднесете текст или да го обезбедите што значи, еве ова се детали да видите кој е автор, што е, како е. Можете да видите и дополнителни информации, да пребарувате, самиот ви дава, пошто трудот самиот е компјутерски изваден, клуши зборови долу да пребарувате во PubMed, во HiWire или во Google и вие ќе видите што е со тој труд и како е со тој труд. Во тој момент се претвара, тој ќе го видим и овде, се претвара трудот ракописот во подесен за рецензирање, главно се означуваат со бројки редовите, за да може да се комуницира во ред 2, страна 3, да се смени ова, да се смени она, и тоа е мощно значено за комуникација. Самиот процес на следење на рецензирањето исто е така мощно едноставен, бидејќи онаму каде што сме ги избрали рецензентите за соответниот труд, се појавува дали се согласил, дали не, дали одбил, дали прифатено, само се понатаму процедурира што се прави. Се разбира дека од кога е завршена рецензијата, авторот враќа назад и исто така со малку додаток на текст внесува еве направи на точка 1, на точка 2, на точка 3 и така на. Се разбира дека има писмо до авторот за резултатите од рецензирањето, му се кажува што е, одговор на рецензентот за коригираниот ракопис кој ше поднесен таму, исто така се дава и на крајот е посекуваниот резултат, прифатен трудот за објавување или непосекуваниот одбиење другот и оние фази измеѓу кои што се во дополнително рецензирање. И толку за манускрипт центар, ако има прашање може да покажем и така. Меѓутоа, да стекнете една представа дека тоа е целосно автоматизиран, високо, како да речам, организиран систем кој што за релативно скапи пари, но сепак пари, овозможува покрај другото добро рецензија. Со што е битна историјата на објавување? Историјата на објавување е заправо битна од она што го знаеме за авторско право. Бидејќи авторското право дефинира кога е поднесен труд, тоа првото, тоа е при затворен пристап, е, пишувате дека е таму поднесен, кога е прифатен, значи од кога рецензентите се согласили и кога е евентуално објавен на која и која дата за прв пат, онлайн first.
И ова е во тој наречен систем на затворен систем, има на разни места не тоа. Значи, но она што сака да ви потенцира, тоа е новиот дел и објавувањето на историјата на рецензирање во отворен систем. Тоа го воведува први Biomed Central и други, после тоа го прифатија. Имено, во историјата е ракописот даден, вие ќе го кликнете, ќе го видите ракописот. Ќе видите кој бил прв, кој бил втор, кој бил трет рецензент, ќе кликнете и ќе видите нивната рецензија во целост, нема тајна. Ќе видите одговорот на авторот на рецензентите, нема тајна. И така натаму, и така натаму, до одлуката на главниот и одговорен уредник, каде што нема тајна. Тоа ќе каже дека практично од овој систем што го имавме на двојно затворен систем, денес, оние што го имаат двојно отворен систем, за 5 години влегува со импакт фактор 2.44, 4.48, значи за 3 до 4 години. Не е само тоа и 6 нули пред тројката за инвестиции за такви списанија. Сигурно, ние цел Македонија толку немаме за 10 години. Меѓутоа, сепак, тоа зборува дека ние во мозокот малку мора да размислуваме за тие затворени и отворени системи. И сега нешто друго да ви кажам, бидејќи прашањето е колку кое списание добро, кој ќе каже? Кое списание дали добро рецензира? Па само авторите. И затоа има неколку системи од еден, Scientific Review, во кое што вие може да го пријавите вашето списание и авторите анонимно да напишат. Јас, та, ќе се регистрира, али анонимно ќе каже. Море 5 месеци ми не ми одговори, море ова, море тоа, ова, и се ќе влезе внатре. Се разбира дека јас, кој што ги следам овие работи, зародишот, уште веднаш пријавихме, значи немаше една недела од кога ја добив информацијата. И до сега, до припремањето на предавање, има 47 автори што влегле и што одговорили. Значи, ова е линија од кој што гледате, нема кој, некој. Е. Меѓутоа, десно се прикажани кумулативните резултати од таа година. Така да вам гледате, има 47, овдек има само 8. Бидејќи во оваа година има само 8 од тие. Тие години што тоа го прикажуваат и ова е јавно достапно, секој може да го види. За сите списанија што се ваму, авторите можат да кажат како беше процесот на рецензирање. Дури и повеќе, во 2015 година, Пепел објави вредувајте го списањето во Nature, многу престижно, во кое што анализата е направена и прикажана кој како направил и за моје изненадување беше напишано уште тогаш дека, for example, the Open Access Macedonian Journal of Medical Sciences има 38 анонимни рецензии до тогаш, 2015. Сите со позитивна рецензија, а додека Science има 6, а Nature само 2. И ни еден од нив нема вреднување, него само се внесе. Се разбира дека тоа покажува дека светот на авторите им дава право преку софистицирани софтвери нашиот процес на рецензирање да го следат. Но, тоа е, ја би рекол, добра работа. Но има и други работи и погледа. Значи, беше објавено дека 6 има рецензии кои што се заради повлекување на трудови заради важни рецензии, и тоа објавено дека 309 такви трудови се повлечени до пред една недела во светот заради лажни рецензенти, заради лажни рецензии. И погледнете, јас сам онда како изгледам, тука е Springer, тука е Elsevier, тука е, што да ви речам, тука може би ќе се најде и прилози БРС, не знам. Меѓутоа, и да се најдат и да не се најдат, зборот е дека ние ја имаме таа состојба. И таа не се случува само таму, ми се случува и нам. Морам да ви кажам дека и нам ми се случи еднаш, се извлеков не еднаш, не се извлеков. Само може да зборуваме кога се случува. Значи, мора да внимаваме кога се пријавуваат или кога пријавуваме или кога бираме рецензенти, ова е особено значајно во она што ви реков, дека авторот има право на 20 посакувани рецензенти. Да, ама таму може да се крие тоа. И обично таму се скрие. Да бидеме многу внимателни. И она што изгледа сега пред некој месец, бидејќи е тоа можно,
Компютерскиот стручак од Италија, околу се такви некои слики, мислам, изместани, не е од таков, ја прекрасен дечко информатичар, кој што, ако може некој да се лажно логира за рецензент, дали може компјутерот тоа да го направи и докажа, и покажа на научната јавност дека е тоа можно, значи дека можна е некој компјутерски да генерира профил, да генерира посакува рецензент и така натаму, да испрати рецензија, да го прочита компјутер трудот, да напише со сите трудот, то содржи ово, оно, предлагам, не знам што, значи, мора да бидеме внимателни на сите овие работи, и тоа би било последното, во заклучоците само да кажам дека целта на рецензијата е двојна, рековме, но уредникот да му помогне да одлучи, на автор да му помогне да му поправи трудот, така треба и да биде. Потребно да се почитуваат 10-те златни правила за избор на рецензент. Добро е да се почитуваат, ако не сите, 6. Не. Над 50%. Понатаму, техниките за рецензирање се главниот фактор за брза и квалитетна рецензија, оно што биде fast track review, да биде или комерцијално, или да биде open access, или да биде овој софистициран, ама класичен начин, некој да биде. Оценката од авторот за процесот на рецензирање е битен елемент, бидејќи таа сепак индиректно на другите им дава да ќе објавам таму, бидејќи е просечно време е толку, тоа, толку, тоа, толку, тоа, толку, а јас сакам да презвоним, не знам што. И неопходно е да се внимава денес на лажни рецензии, како и на компјутерски создадени лажни рецензенти и рецензии, многу е тешко, но има и таму некои замки како тоа би се направило. И ова е литературата која што е првата позната книга, овие две се по-специфични, има и други многу, овие се така малку по-структурирано корисни за нас. Благодарам за внимание.